И прашањето до Горијан Јовановски, зошто државата не вложува во заштита од загадувањето? Ситуацијата е навистина алармантна. Јас сум збунет. Искрено, колку што верувам дека сите сме збунети, бидејќи не знам дали тие луѓе кои што се на извршителни функции горе, кои што може да носат круцијални одлуки, мислат дека дишат друг воздух. Мислат дека дишат поразличен воздух од сите. И политичарите дишат еднакво воздух како и граѓаните. Сите, воздухот не познава граѓани. Сите сме граѓани, граѓани од Истрет, еднакви сме. Секако. Во овој случај. Секако. Сепак не се свесни за тоа колку е всушност е загадено и колку е тоа навистина застрашувачки за здравјето. Точно, точно загадувањето нам не предизвикува здравствени проблеми за 10, 15, 20 години. Ние не ги гледаме сега и затоа најчесто не ни реагираме на истото. Но кога ќе дојде времето, кога ќе ни се случи респираторен проблем, проблем со плодност, сите можни здравствени проблеми, предоцна е тогаш да направиме некаков тип на акција. Така да мораме сега, ако реално сакаме да се ги заштитиме здравјето.